Ние не сме тука од политика. Ние сме тука затоа што ги закопавме нашите деца, нашите најмили. А вие денес се однесувате како најголем проблем да ви е како да ги зачувате фотелите, функциите и партиските луѓе. Срамота! Ние веќе немаме шо да изгубиме, а вие очигледно сте подготвени да жртвувате и правда, и држава, и доверба, само за да не ги изгубите вашите. Затоа ние сме на улица, не затоа што сакаме хаос, туку затоа што правдата ја претворивте во неправда. И запомтете, ниту една функција не трае вечно, ниту една власт не е вечна, но срамот од предадената правда останува засекогаш. Како што Германија со децении го носи товарот и срамот од времето на Хитлер, така и оваа власт ризикува да остане запаметена во историјата на Македонија. Не по правдата за убиство на 63 млади лица, туку по молк, заштита на своите и предатство кон сопствениот народ во миг кога најмногу ни требаше.